По повод 14 февруари во Занаечискиот дом синоќа се одржа концерт во чест на љубовта и виното. На концертот се представи оркестарот при гимназијата Гоце Делчев Симфониум под диригентската палка на наставникот Филип Петровски. Оркестарот кој брои 20 на членови функционира само една година, но веќе има над 10 настапи. Учениците изразија задоволство што имаат можност да настапат пред кумановци. Свирам на пијано, свирам веќе подолго време, уште од мали нозе, но во оркестарот се приклучив пред една година. Тогаш и започна самиот оркестар и голема благодарност за професорот Филип Петровски кој што ме повика да свирам. Овој настап беше навистина нешто ново и неочекувано. Досега во нашиот град нема направено нешто вакво. Затоа се заблагодаруваме и на општината која што ни овозможи вакво нешто. За да дојдеме до овде и до ваков прекрасен настап, имавме многу проби во училиштето, се собиравме после училиште, се собиравме за викенди и навистина доста вежбавме и напорно вежбавме. Публиката вечерва имаше можност да слушне нешто невообичаено, нешто што досега не верувам дека било слушнато и зад нас стоеја доста напорни проби, месец-два за да се спремиме и да го слушнат ова што го слушнаа денес. Јас за мене можам да кажам дека веќе долги години свирам виолина, но ова што го доживеавме сега не сум очекувала дека некогаш ќе се случи, најмногу поради ситуацијава во која што се најдовме веќе 2 години и повеќе поради ковид. Ни беше голема чест и привилегија да имаме можност да учествуваме на овој настан по повод Свети Трифун. Диригентот и професор Филип Петровски објасни дека освен класичната музика, вклучуваат и хорско пеење и балет. Свириме пред се класична музика, каде што модерната музика, нашата македонска музика, со моите аранжмани буквално правиме една фузија, создаваме еден нов звук, нов призвук што од секогаш недостасувало на нашата сцена. Нашата иницијатива е оркестар да нараснува од секој можен аспект, од типот на сите наши традиционални македонски празници, да ги вратиме оному каде што заслужуваат, да спремаме мюзикли, концерти, симфониски концерти, што на град Куманово ќе му биде достапно да не слушнат и да уживат во нашиот звук. Морам да признам дека овие дечиња се прекрасни, пред се талентирани. Првпат кога се увидов, кога ги видов во училишните клуби, сватив дека тука има еден многу голем потенцијал, голем талент што учениците го поседуваат, но никој од нив за тоа време поради ова наша криза не извлекол од нив максимум. Одлучив на еден таков потек, чекор што со еден голем ентузијазам, голема љубов да работам со нив, со часови работевме, со месеци сме работеле за секоја можна настап, проба и слично, каде што дечињава се наистина брилјантни, педантни, културни, фини, паметни многу и, како што реков, многу талентирани. Настанот се одржа под покровителство на Фондацијата за култура и спорт.